Поштувани драги браќа, поштувани сестри, поштувани пријатели, зборуваме за темата болести кои ќе ги погодат овој умет. Болести кои ги најавил Аллаховиот пратеник Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем. И спомнавме, прва болест е негирање на Аллаховите благодети. Втора болест е надујаността, ароганцијата, вообразеността. Трета болест која ќе го погоди овој умет, рекол Аллаховиот пратеник Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем, ат-такасур, натрупување и наголемување на богатство. Драги браќа, да човекот собира богатство, тоа на прв поглед тоа не е забрането. Богатството е средство со кое ние можеме да ги извршуваме Аллаховите наредби. Меѓутоа, кога ќе дојде надпревар меѓу луѓето, за да нагомила, за да натрупуваат богатство, со цел да бидат вообразени, горделиви, тогаш тоа настанува опасност. Аллах Азаваджалле во Куран вели: «Алхакуму такатур хатта зуртуму лмакабир». Вас ве занесе нагомилањето и натрупувањето се додека ги населите гробовите. Опасността е кога трката по богатство станува толку обседната со нас, што не занесува од извршување на верските прописи. А треба да бидеме свесни дека нашиот пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем ни ветува дека мел факру ахша алейкум, о уммете мој, о припадници на исламот, ја не се плашам за вас од сиромаштија. Иннама ахша алейкум од дунја, туку за вас се плашам од дунјалукот. На тој начин што Аллах ќе ви го отвори овој дунјалук, Аллаховите ризници ќе се отворат, па ќе почнете, вели пејгамбер со селем, фетена фесуха, па ќе почнете да се надпреварувате, кој да има повеќе, кој да биде поголем, кој да биде поважен. Фетух лигекум, па ќе ве уништи овој дунјалук, ова богатство, како што ги уништи оние народи пред нас. А тоа е, драги браќа, луксузот. Тоа, драги браќа, раскошот. Ва иза редна е нухлика ел каријата не мрна му трафиха, вели Аллах Азаваджалле. Кога сакаме да го уништиме еден народ, му дозволуваме да се отдаде на раскош. Затоа, кажува асхабот Абдуллах ибн Сахир, вика, етейту небије, интехейту иля Расули, салаллаху алейхи васселем. Во хадис муслим, дојдов кај пегамберо, салаллаху алейхи васселем, а тој го читаше сурату Такасур, алхакуму Такасур, хатта зуртуму лмакабир, калла сауфа таалему, калла, фумме калла сауфа таалему. Навистина ве занесе, ве обзеде, ве окупира натрупувањето на богатството, зголемување на бројот на деца, хатта зуртуму лмакабир, се додека ги населите гробовите, а наскоро ќе узнаете. Па вели Абдул ибн Шахир, пејгамбер со селем, од кога го прочита ова суре, суре Текасур, рече, Јакул ибн Адем, мали, мали, човекот често пати изговара, мојот имот, мојот имот, моето богатство, моето богатство, моите пари, моите пари, вахалдека ми мали. А ти, човеку, што имаш од богатство? Освен она, што ќе го каснеш и ќе го изфрлиш. Е, улеписте фабрейт, или го облечеш и ќе фрлиш, а от те садекте фамдейт, или она што ќе го поделиш, а тоа ќе ти остане. Затоа, драги браќа, Аллах за оджелле вели, «Иалему аннаме лхајату дунја лейбум ва лахфун, ва зинетум, ва тефахурум бейнекум, ва текасурум фил амвали вал аулад». И знаете дека овој дунјалук е само игра и забава. И тоа е тефахур, меѓусебно фалење и надпревар кој ќе има повеќе богатство и кој ќе има повеќе деца. Затоа, драги браќа, текасур, натрупување на богатство со цел на раскош, на луксус, на фалење,
Тоа е болест кој ќе го погоди овој умет. Да ги не ги спомнуваме бројните примери, драги браќа. Кога читаме секојдневно младич од Дубај да го поседува најновиот модел на iPhone, дава 500 пати двојно да биде првиот кој ќе го поседува. А колку е тоа во вредност? Пресметале учените луѓе дека тоа вреди 300.000 евра. 300.000 евра за еден мобилен паметен телефон да го поседува како прв човек кој ќе го има на земјата да влезе во некоја Гинис рекорд или Гинисова книга и да биде забележан од светските медиуми. Ова се случува со нашиот умет, а тоа е раскошот, тоа е болеста која ќе ги уништи голем број на верниците, а од друга страна имаме многу засегнати ситуации во многу муслимански земји каде луѓето имаат потреба за